Миле Левков, пратеник, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН, со нас денеска во ова студио, во ова наше интервју. Добре дојдовте. Добре најдов, благодарам на поканата. Ќе бидат ова тешки денови, можеби и непроспиени ноќи, затоа што во собранието во теке владината реконструкција се очекува маратонска расправа, барем по она што деновиве се најавува. Така започна. Ќе ми кажете вие дали започна добро или лошо, во како светло ја видовте, пошто е толку битна ова реконструкција на владата, освен ако констатираме дека е прва во мандатот на Ковачевски, дали беше толку, да речеме, изискувано да дојде до реконструкција на владата. Владата и Ковачевски вчера одговорница неколку пати по соопштенија беше напоменато од ВМРО се уценети од ДУИ. Ова е ваша сепочеста дефиниција. Не е во прашање според вас проширување на мнозинството, туку што спасот на ДУИ. Што е суштината? Суштината на двојецот СДСМ и ДУИ да го зголемат собраниското мнозинство? За жал, мнозинството кое што е представено во ликот и делото на СДСМ и ДУИ, односно владата на Ковачевски, односно на Димитар Ковачевски, меѓутоа ние велиме владата на Али Ахмети, затоа што гледате дека најголем добитник од целата ситуација е ДУИ, и сето ова се случува на штета на народот. За жал имаме една криминогена, криминална влада, која што гледате дека се занимава само со распродавање без разлика дали се тоа национални интереси, дали се криминални тендери, нема извештај на меѓународни релевантни институции, нема извештај на Државен завод за статистика или на било кое тело со кое што не се утврдени бројни неправилности, така да во ова реконструкција се влегува само со единствена цел да се заштити позицијата на власт, односно да се одложат она што беше неминовно, а тоа е предвремени избори, затоа што во Македонија имаме пример кој што дојде како адхок решение, кој што практично никого не го избрал. И сега гледаме дека тој неизбран пример како предлага една реконструкција на влада, практично хаосот од извршната власт и се пренесува во собрание, она што често во медиумите ќе кажат нефункционално, блокирано собрание, нели обвинувањата кои што стигнуваат на адреса на собранието. Ако направите малку повнимателна анализа, ќе видите дека сето тоа произлегува од нефункционалната влада. Например, министерот за земјоделие нема предлог закони за земјоделие кои што доаѓаат. Сите измени на законот за земјоделие и рурален развој доаѓаат како предлози на колеги пратеници. Со оваа влада во која што премиер е Ковачевски, например, со доаѓањето на новиот министер за образование беа повлечени практично сите закони од сферата на образованието, па тие немаат предлог закони. Погледнете сега што се случува. Последно имаше повици од новинарите за да се прифатат измените на кривичниот законник кој што ги предлага Министерството за правда Тупанчевски. Еве го на последниот Пазар 3 гледаме токму министерот за правда Тупанчевски како си даде оставка, и таа оставка целата јавност знае, тоа е јавна тајна дека доаѓа како резултат под притисокот на премиерот Ковачевски. Што се случува? Токму оние кои што го спасија и го доведува Ковачевски како адхок решение, мислејќи на партијата Алтернатива, сега тој лично ја отвори вратата за да заминат, и затоа сега во собрание ќе започнеме и деновиве ќе тече едне, би рекол, бескрајни сеанси во кои што ќе треба да поразговараме зошто се разрешуваат овие луѓе и зошто се предложени оние решенија за кои што ние сметаме дека и како се спорни за нови решенија за министри и заменици министри, и тоа премиерот адхок, премиерот неизбраниот премиер Ковачевски ќе треба да го објасни. Со неговото прво излагање кога стануваше збор за разрешувањето на Башким Хасани од функцијата на министер за заменик министер, со разрешувањето на Беким Сали, се извинувам, од функцијата за министер за здравство, во неговото експозе, ако внимателно го слушате, еве го имам и стенограмите, никаде не спомена здравство. Никаде не го спомена здравството, а практично тој требаше да објасни зошто го разрешува. Затоа што членот 11 од законот на влада кажува дека председателот на влада го насочува дејствувањето на министрите, на замениците министри, на членовите на влада, меѓутоа во согласно со програмските определби. Тој воопшто не зборуваше за никакви програмски определби. Еден празен политички говор полн со партиски флоскули. Замислете,
тој јавно одговорница посем еден месец пазарање на кој што беше сведок практично целата јавност и вие медиумите пренесувавте дека Алијанса за албанците го барала ова место, па самиот министер го искористи терминот пазар 3. Професорот Тупанчевски кажа дека се наоѓа на неговото министерство, се наоѓа на пазар 3. Замислете посем еден цел месец во кој што јавноста е добро информирана како тече пазарењето, ќе ви излезе премиерот пред собрание и ќе каже, цитирам: "Прво, за мене оваа реконструкција на влада не е мотивирана од имиња и презимиња. Денешните одлуки не се мотивирани од тесно партиските интереси на ниту една партија во влада од сегашните и лидните." Какво навредување на интелектот и понижување и на собранието и на целата македонска јавност. Постојат нешто што се ноторни факти. Ноторните факти не се докажуваат. Ноторни факти се дека реконструкцијата на владата доаѓа како резултат на партиски пазарење. И тој ноторен факт не може никој да го оспори. Колку оваа реконструкција на влада ќе му овозможи на ДУИ на СДС сама комодитет во носењето на закони? Всушност, Ковачевски јавна тајна е дека и ДУИ си ја прават оваа коалиција за и вие да сте на нивно место без осудување, затоа што секој еден си прави терен за работа и за носење на законите така како што тоа налага. Еве, да речеме сега, сите на големо ги зборуваме тие и ги објаснуваме тие уставни промени. Не можам да најдам не можам да најдам ништо рационално во овие реконструкции кои што ги прават, и почетокот на вчерашниот ден може да биде еден индикатор. За дневниот ред на вчерашната седница гласаа 64 пратеници. Токму истиот број на пратеници од кој што беше составено мнозинството, кое што до овој момент се покажуваше како нефункционално. И сега замислете, влегуваме во еден процес на реконструкција и еве ви го првиот индикатор. Не говорам како ќе заврши последниот ден, последниот чин на гласање за именувањето, меѓутоа еве ви го индикаторот. 64 пратеници гласаа за. Потполно истиот број. Што се направи? Единствено се разрешија одредени министри само како резултат на политички пазар, односно во целата македонска јавност беше испратена пораката дека во Македонија царува корупцијата, меѓусебното договарање. И затоа ние кога обвинувавме, ќе ве потсетам на седниците за избор на уставни судии, од предлагачите од парламентарното мнозинство немаше ниту еден во салата. И ние обвинувавме ова индикатор дека уставните судии се избираат на некои коалициони средби. За жал, тоа ја доби потврдата со тоа што сега имаме министри кои што се разрешуваат и се именуваат исклучиво на коалициони средби за задоволување на тесно партиски интереси. Токму станува збор за имиња и презимиња. За жал, тоа нема да и донесе ништо добро на Македонија. Ниту на нејзините граѓани. Спомнавте дека не знаете што би се случило, така некако го кажавте тоа, до крајот и на чинот на гласање. Што може ние да очекуваме од ВМРО ДПМН? Наспроти тоа што ќе имаме маратонска расправа, како што реков, затоа што ќе се гласа одделно, нели, за назначување и за како се вели, за проширување на мнозинството. Што може ние да очекуваме, како ВМРО ДПМН ќе действува? Ќе гласате ли на чинот кога ќе дојде време? Апсолутно нема да гласаме затоа што станува збор прво за непринципиелно разрешување. Ќе бидете присутни во собраниската сала? Станува збор за непринципиелно разрешување, станува збор за непринципиелно именување. Во расправите ќе слушнете поединечно за секој од предлозите кои се нашите забелешки, катастрофални предлози, дали станува збор за министер за правда, дали станува збор за министер, за заменик министер за одбрана, кој што јасно е сликан покрај на протести со кој што се бара или рида, односно има иредентистички барања кон нашата држава. И сето тоа, за жал, не води кон Европа, туку не оддалечува. За самиот чин, дали ќе гласаме против или ќе бидеме, или нема да бидеме присутни во сала, останува да одредиме во текот на денот, затоа што тие прашања, во текот на денот кога ќе дојде гласањето, затоа што тие прашања се решаваат зависно од случувањата кои што ќе се случат. Може ли да очекуваме одредени, условно речено, блокади, како што тоа на времето било во тие собраниски
седници и така натаму. Велам низ историјата наназад, затоа што опозицијата секогаш мора да биде гласна и е таа која што го крева. Нашата задача е јасна, тоа да и дадеме. Имате ли одредено сценарио, да речеме, да како го ќе притиснеме настапувате? алармот во јавноста и да алармираме за она што се случува? Практично ние имаме намера вистината да ја доближиме на граѓаните. И кога, на пример, кога ја најавивме активната блокада, тоа секој може нели различно да го доживее, меѓутоа активната блокада значеше дека ние ќе се спротивставиме на сите штетни закони кои што беа предложени во собранието, односно најголемиот дел од законите кои што доаѓаат предложени имаат некоја скриена подзадина, односно имаа некаква лукративна цел. Нашите расправи беа токму со таа јасна цел да можеме на јавноста да ја укажеме кои од законите кои што се предлагаат се на штета на граѓаните. И погледнете што се прави во собрание. Огромен број на закони ви доаѓаат во комисијата за европски прашања затоа што се усогласуваат фиктивно се усогласуваат со регулатива од Европската унија, односно се користи таа, да кажеме, мала врата за влез за протнување на законите, затоа што знаете дека таму дискусијата трае 3 дена. Така да ние можеме да ги искористиме во цело само нашите демократски инструменти. Не би можел ниту да најавам, ниту би градел некои очекувања во кои што граѓаните би очекувале нешто порадикално, нешто повеќе од нас. За жал, она што се случува. Ова сега малку и во шега, затоа што ете на цела мака малку и да се насмееме. Знаете, порано кога опозицијата, кога тропаа на тенџериња, зборувам за таков креативитет, дали нешто ќе се случува во тој смисол, и затоа велам, дали имате разработено сега веќе вистинско сценарио како ќе постапувате? Ама веќе рековте дека на самиот ден ќе се одлучува што и како ќе биде. Обично знаете тензијата да дојде во последниот миг. Активностите во собрание се динамични. Ние никогаш не го правиме тоа кога имаме простор да се искажеме. Значи, ќе видите дека како опозиција го правиме тоа само кога ќе се обидат да не замолчуваат. Се додека имаме инструменти, се додека најважниот инструмент е говорот и говорницата. Додека имаме говорницата, пријавени сме за говор сите пратеници, 44 пратеници се пријавија, се пријавуваме активно на реплики на колегите, додека ги имаме инструментите да говориме. Ние никош не преземаме такви, би рекол, по радикални чекори. Меѓутоа кога ќе ги нема инструментите за говорење, тогаш е непредвидлива ситуацијата. Тогаш станува збор, тогаш навистина станува непредвидлива ситуација. На пример, на Комисијата за европски прашања има една пракса која што новинарите не ја пренесуваат. Арбер Адеми престана да дава право на процедурална забелешка на членови на Комисијата за европски прашања. Еден невиден преседан, невидено замолчување на опозицијата, затоа што, за гледачите кои што не знаат, процедурална забелешка е кога вие имате забелешка за процедурата и начинот на водењето на седницата или отварањето на точката и не е поврзана со материјалната суштина на точката, и обично во сите други собраниски комисии право на процедурална забелешка имаат или сите учесници, или во најмала рака членовите на комисијата, затоа што процедуралната забелешка е начин на кој што можеме да ја зачуваме процедурата помеѓу нас. Замислете, тој престана да дава право на процедурална забелешка. И сега, ако ги погледнете записниците, упорно бараме процедурални, во ниту еден записник ниту пишува дека сме побарале процедурални, ниту добиваме процедурални. И ако се избориме нешто да кажеме, тоа ќе биде со исклучени микрофони, нема да влезе во стенограмите, истото нема да биде пренесено на собранискиот канал. И во тој момент се размислува за она што кажавте, тропање со тенџериња или вувузели или кревање. Меѓутоа, видовте дека и тие се правно креативни, па имаше летачки филџани на Комисијата за европски прашања. Значи, не недостига тој креативитет, условно речено, што го спомнувам. Кога рековте дека власта многу често на мала врата сака да ги протне тие закони кои што се донесени во собранието и на кои што се чека вашето да го стиснете копчето, ме интересира како ВМРО ќе постапи по законот за амнестија за 27-ми? Па ние
Истиот не беше предлог закон, туку беше иницијатива, како иницијатива беше. Ти рековте дека ќе го поддржите, Да, ако ние го не грешам. поднесовме, тоа сакам да ја објаснам на гледачите. Треба да се прави разлика помеѓу иницијатива и предлог закон. Овластени предлагачи се владата, секој пратеник и 10.000 избирачи. Иницијатива може да поднесе секого. Според членот 113, кога сега се извинувам ако сум го сгрешил членот, ама така беше. Вие ако имате иницијатива за било кој закон, можете да го доставите до секој пратеник и до владата и да побарате од нив тие да го поднесат. Ние го примивме таа иницијатива од адвокатите. Истата беше малце доуредена, видоизменета и ја поднесовме како предлог закон на кој што се потпишавме сите пратеници од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН. 44 подписи практично има на предлогот, останува на председателот на собранието Натала Џафери да ја стави на седница да видиме како ќе се изјаснат од мнозинството, затоа што на вистина не е во ред во Македонија да имате политички затвореници во 21 век. Луѓето кои што се во затвор за дело кој што не го сториле. Не велам овде дека не е сторено кривично дело. Меѓутоа, кога ќе сторите кривично дело, многу е важно. Како вие би постапиле, да речеме, ете, да сте од другата страна сега и да се тие веќе искористија еден ваков закон и направија нешто што се нарекува селективна правда. И целата јавност е свесна дека законот за делумна амнестија за настаните од 27 практично на оние кои што ги отвораа вратите беа амнестирани. Меѓутоа видовме дека тоа парламентарно мнозинство гласаше за таков закон кога станува збор за своји лукративни потреби, за своји лукративни цели. Сега гласањето за таков закон треба да биде направено за минимум правда, затоа што сепак амнестирањето и донесувањето на ваков закон после толку години поминати во затвор не е вистинска правда. Не може за истото дело некој да добие амнестија, другиот да лежи затвор. Не може за дело кое што може да биде квалификувано како учествува од толпа да бидете обвинети за терористичко загрозување на уставниот поредок. Значи самата класификација на делото значи многу. И овде де факто станува збор за погрешна квалификација на кривичното дело, меѓутоа и самата постапка во која што беа судени, тие маратонски рочишта, начинот на кој што беа изречувани пресудите и целта за која беа употребени, укажува на тоа дека во Македонија стварно за жал имаме политички затвореници. Време е да ставиме крај на тие мрачни времиња. Никој не треба да биде во затвор затоа што не се согласува со власта, без разлика која е таа. Сега една власт, утре ќе се промени, ќе дојде друга. Како би постапиле ако се најдете на другата страна? Тешки загревање, би рекла остра реторика имаше, пак ќе повторам вчера во собранието, од вашите сопартици имаше реплики во стилот на зелен пазар, измамници и така натаму и така натаму. Сега прашањето ми е лесно е да се говори ова зелен пазар, измамници од вака од позиција на опозиција. Ама да не забораваме дека и ВМРО ДПМН едно време беше на другата страна. Вечен партнер ви беше ДПА, кој што може би поголем дел од вашите гласачи или гласачкото мнозинство во државата како да имаат подзаборавено. И никој не се надеваше дека еден ден ВМРО ќе коалицира со ДУИ, ама се случи тоа. И зборуваме за пазар. Сите се пазарат. И вие се пазаревте, и се пазарите, и ќе се пазарите, предпоставува. Интересни обиди да се релативизира она што се случува. Факт е дека во политиката има моменти кога седнувате и кога преговарате, кога може да биде променет еден коалиционен партнер со друг коалиционен партнер. Меѓутоа, треба да бидеме свесни дека ситуацијата во која што се наоѓаме си е специфична. Секоја ситуација е специфична сама за себе. Ама тоа не го брани никого, затоа што кај нас државата, состојбата во државата е секоја специфична. На овој или оној начин секогаш има нешто. Апсолутно ги разбирам тезите, истите тези се обидуваат да дадат еден, би рекол, тон на нормалност на она што ни се случува во државата, меѓутоа за жал, верувајте ми, не постои тоа. Значи, во моментот имаме пример кој што не излегол на избори. Адхок решение кое што е доведено. Адхок решението, кој е проблемот? Проблемот е дека токму Ковачевски го доведуваат на позицијата да биде пример алтернатива. Му даваат дел од својот легитимитет. Ние имаме
во тоа премостување на легитимитетот имаме големи, би рекол, не знам како да го кажам, јазови на легитимитет, им тие многу успешно успеваат да го премостат. Например, Беса која што и даде одреден легитимитет и одреден базен на гласови на СДСМ, беа успешно протерани од коалицијата. Ме разбирате што сакам да ви кажам? И отидоа во опозиција. Во тоа време тие се бајпасираат со алтернатива за да можат огромниот пораз од локалните избори, сега тие ќе кажат ќе искористат. Да не забораваме дека и алтернатива и Беса има котира многу добро на локалните избори. Апсолутно, тие ќе искористат вака следната теза ја користат. Има разлика помеѓу локални и парламентарни избори. Тоа апсолутно е точно дека постои разлика меѓу локални и парламентарни избори, меѓутоа има нешто што е заедничко и за локалните и за парламентарните избори, а тоа е дека се непосреден облик на демократија. Односно, граѓанинот без посредници излегува и го дава својот глас. Непосредното изјаснување на граѓаните на локалните избори јасно и даде до знаење на Социјалдемократскиот сојуз дека тие се тргнати на погрешен пат и резултираше со оставката на Заев и избор на адхок премиер. Адхок премиерот, еве да речеме дека добил одредена поддршка, дека тој не го влече легитимитетот од народот, туку го влечи остатокот од легитимитетот од народните представници во собрание. Сега имаме дополнителна непринципиелност, кога истите тие кои што му подадоа рака кога му беше тоа најпотребно за да го спасат, истите тие сега истиот тој и ја отвара вратата и вели вратата од владата е отворена. Споредбите со претходните коалиции на ВМРО-ДПМН е тоа што во тој момент немале премиери кои што не биле на избори. Разбирате? Никогаш коалициите не ги договарале луѓе кои што били избрани онлайн, онака како што беше избран Ковачевски, го видовте под една штедлива сјалица со 4-5 луѓе околу него и еден на компјутерот кој што ни кажуваше колку луѓе во државата гласа. И која е последицата, видовте? Ама таков момент го затекна човекот, тој не е виновен, затоа што Заев се повлече, го изнесе Ковачевски, сега опозицијата бара една година избори, никако да дојдете до тие предвремени избори. Верува ли вашето членство веќе во вашиот лидер? И кажете дали верува народот во Мицковски? Апсолутно да. Секој ден сум на средби. Вчера по завршување на седницата во 18 часот се упатив на средба со општински комитет Облешево Чешино и таму бев. Огромна поддршка имаме како партија. Ќе ве потсетам каде бевме кога Христијан Мицковски ја презема ВМРО-ДПМН. Ќе ве потсетам кои беа коментарите во тоа време, што ќе се случува, кои беа прогнозите за ВМРО-ДПМН, каква беше поддршката, кои беа резултатите од анкетите. И еве сме 5 години подоцна. Што оставивме подзади нас? Огромна победа на локалните избори, во кои што се зема огромен број на општини, поддршка која што расте секој ден. Ги гледате најновите истражувања со рейтинг кој што скоро двојно поголем од оние кои што се на власт. И сето тоа ви укажува дека во Македонија имаме недемократска власт, а за таа сметка расте поддршката кај опозицијата. Единствените забелешки, еве сега ќе ви кажам, единствените забелешки кои што ние ги добиваме, и јас ги добивам лично, зошто продолжуваме да ја трпиме оваа ненародна власт? Односно, колку се тие полоши како власт, толку за жал се прелева одговорноста и на нас. Она што најчесто ни замеруваат, за да бидам искрен, да не градам розева слика до крај дека имаме апсолутна поддршка. Еве ќе ви кажам, единствените забелешки кои што ги добивам на средба со комитети, со граѓани, со луѓе, е тоа дека наоѓаат вина за она што и се случува во Македонија и на нас. Зошто не преземате? И вие сте во тој кош, што би рекол народот. Меѓутоа, ние рековме дека ќе се бориме само со демократски мерки. Со демократски мерки вака изгледа патот. Вака изгледа како што го тераме. И сега, што и да прави Ковачевски? Тој има тајмер пред него. Му останува влада уште од 10 месеци.
После 10 месеци ќе дојде одговорност. Знаете дека одговорноста може да биде морална, алтернатива во собрание му зборат за му останува морална. уште 10 месеци, ама опозицијата ништо не направила. Година и пол зборува избори и на крајот пак ќе дојде до тоа да се дојде до регуларни избори. За жал тоа се демократските, тоа се демократските алатки. Колку сте моќни на терен. И самите еве сега потврдивте дека ви забележуваат токму за тоа. Токму за тоа ни забележуваат и ние доволно сме моќни на терен, меѓутоа инструментите кои што можат, мерките кои што можат да се преземат, може да бидат демократски или може да бидат недемократски. Со демократски мерки ова е патот кој што ние заедно со членството, заедно со симпатизерите, заедно со сите честни граѓани ќе мора да ги изводиме. Сакам да ви кажам за одговорноста. Морална, кривична, политичка одговорност. Моралната одговорност секој ја чувствува, очигледно дека СДСМ дуи не ја чувствуваат, кривична одговорност гледаме дека нема за нив и за нивните функционери, меѓутоа она што доаѓа за 10 месеци од сега, за 11 месеци од сега е политичката одговорност. Политичката одговорност доаѓа на избори. Затоа не би сакале да ризикуваме со било кое недемократско средство да ја компромитираме онаа количина на политичка одговорност која што ќе ја превземе СДСМ. И СДСМ ќе оди во историја како политичка партија, затоа што со овој начин на владење, со секојдневното задолжување, со инфлација на храна над 30%, со целосно урнисано производство на електрична енергија, и замислете уште се фала дека го зголемиле производството на електрична енергија, а референтните податоци кои што ги земаат како референтна точка за зголемување се нивни претходни години. Разбирате, тоа е како вие сами да си мерите колку сте истрчали и да кажете дека во последниот круг сте се надмашиле за 30-40%. Споредете се со претходните години, ќе видите дека Македонија произведува помалку електрична енергија и парите кои што се трошат за нетранспарентни набавки на јаглен или за набавка на екстремно скапа струја, а од друга страна ноќните вишоци ги продаваме за супер ефтино. И затоа сметаме дека политичката одговорност е она од кој што оваа влада на СДСМ и на ДУИ, особено СДСМ, не може да избега. Наше е да бидеме трпеливи. Да се вратиме на реконструкцијата на владата, кој добива, кој губи сега? Мене ме интересира тие математики, еве, алтернатива излегува, Павле Трајанов од вчера ја напушти владата. Што би можела тука да добие СДСМ, што би можела при ваква констелација да добие ВМРО? Може ли ВМРО сега да одигра со Трајанов, со Беса? Имате ли контакти? Контакти нормално дека ги одржуваат лидерите во рамките на партиите, тие ги остваруваат лидерските средби. За жал, се тоа што и се случува е на штета на Македонија и на штета на македонскиот народ. Имаме навистина неповолна политичка ситуација која што генерира кризи на секој чекор и во здравството, гледаме во образованието, учениците немаат учебници, на секој чекор. Вие бевте веде директор едно време во гимназијата во Кочани, ако не се лажам, и сега тука имаше интересна констатација, бараат одговорност од Сали, а никој не го повикува Јетон Шакири, затоа што нема учебници во училиштата. Како вие го оценувате тоа? Па ние го оценуваме тоа дека имате, затоа и го започнав токму со членот 11 од закон за влада. Сега пак ќе се вратиме на почетокот. Не би сакал да ја цепкаме одговорноста на министер, заменик министер, затоа што во лавиринтот на надлежности видовте како заврши. За жал не би сакал да споменувам, имаше почина пациент пред некој ден и тоа пациентот кој што почина, за жал постои лек за болеста од која што боледува. Владата не успеа да ја набави. И тоа таквото префрлање на надлежноста, кое што започна од премиерот, кој што го обвини прво министерот, па министерот му врати обвинување на премиерот, па се вклучи председателот затоа што излезе слики дека и тој има средби со него. Видовте како заврши тоа префрлање на надлежности. Одговорна е владата, затоа што председателот на владата го насочува действувањето на владата и на нејзините членови во согласност со програмските определби. Кои се програмските определби на оваа влада?
со ефтини популистички фрази дека ние сме за Европска Македонија? Вие сте за кои Европска се Македонија? резултатите? Апсолутно. Тие направија девалвација на терминот Европа. Тие направија девалвација на терминот прием, членство, започнување на преговори. Зошто? Затоа што премногу често го употребува. Зошто сакаме да бидеме земја член? Еве сега имате Европски фронт Европската... од ДУИ. Тоа е најново на терен. Зелените, со зелената агенда, Така. се знае ДУИ кои интереси ги имаат. Кои интереси ги имате? Викате се знае. Влијание во судството, влијание во тендери, набавки, нетранспарентни набавки, го видовте тоа кога стануваше збор, целата јавност бруеше во собрание, доаѓа Крешник, предлага продолжување на кризна состојба за електрична енергија, лично му велиме: дајте ги, објавете ги, договорите за набавка на јаглен, од кои фирми се, која е содржината, затоа што цела јавност знае дека фирмите се формираат дури неколку денови по објавување на јавните повици. Неговото експозе во собрание беше помало од една страна. Штуро соопштение. Зошто? Затоа што имате парламентарно мнозинство кое што е договорено да крене два прста и да добиете продолжување на кризната состојба. Сите знаете дека кризната состојба не е за да произведувате повеќе, туку да алоцирате повеќе пари за набавка на електрична енергија. За жал, тие пари завршуваат некаде во нивните партиски лавиринти. Да не зборувам за обидите со автентично толкување на Артан Груби да се менува законот за игри на среќа. Се сеќавате на тој пример, каде што со автентично толкување се толкуваше членот 3 или 4 од законот за игри на среќа, па досетливо со автентично толкување имаат намера да се промени цел еден закон за игри на среќа во кој што монополот го има државната лотарија. Зошто? Затоа што е бизнис вреден 50 до 80 милиони. Кој што му одговара на Груби? Евра. Ке речете? Па не беше подпишан од Ковачевски, беше подпишан од Груби. Ќе го отвориме ли уставот? Најкатегорично можам да кажам дека нема да гласаме за уставот, а за да биде отворен уставот треба исто така да гласаат 2/3, односно им требаат 80 пратеници. И ова реконструкција, ова мнозинство ќе ја достигне таа бројка? Како може да ја достигне кога за дневниот ред? Тоа е символиката. Еве, можеби ќе се испазарат со некој од кај вас. Ама затоа ние го нарекуваме ова реклама. Ќе притиснете едноставно, кај нас така се случуваат работите преку ноќ. Ама треба да ставиме крај на ова. Целосен крај треба да ставиме. Недозволиво. Ова изигрување на волјата на народот. Зошто да одиме на избори? Па едни избори коштаат колку? Не ме интересираат избори, еве. Да се задржиме на ова, Има ли шанси некој од кај вас да биде подкупен и да биде притиснат и да биде привлечен на другата страна, па така тие да го добијат мнозинството, тоа што го велите вие? Еве, велите дека нема да го добијат мнозинството за да го отворат уставот. И со ваква математика сега. Би ги разбирам прашањата, меѓутоа тоа се теми кои што тие ги наметнуваат. За жал посебно. Ама која е реалноста? Затоа ве прашувам. Вие сте таму, вие ги знаете, еве, ги знаете и поставеностите, кој како ќе гласа, дали вреди ова сега што се прави. Реалноста е дека околностите се многу поразлични и меѓународно, и внатрешно, и во државата, многу поразлични околности од кога се гласаше договорот од Преспанскиот договор. И сега одредени струи во општеството сакат да наметнат ситуација дека повторно е можно истото сценарио, од некој ќе биде купен, преку ќе биде притиснат, ќе биде уценет и така натаму, за да се прави притисок на коалицијската, на пратеничката група на ВМРО, ДПМН и коалицијата. Меѓутоа, многу се сменети околностите, целосно и на меѓународен план, сменети се околностите во смисла кои инструменти на располагање за уцена и стојат, го немаат 27 април, кој што создаде една масовна хистерија. Не дај Боже да се повтори. Не дај Боже да се повтори, се согласувам. Немаат друг дел од алатките, немаат поддршка на тоа ниво, како што беше во тој момент, и сметам дека реално гледано,
многу сме далеку од повторување на истото сценарио. И е невозможно, и затоа ви велам, не принципиелно и од нас како опозиција, да бараат да гласаме за промена на уставот. Се замислете, не сме вклучени во преговорите. Се понудивме, во многу наврати се нудевме да бидеме вклучени во преговорите. Секојаш течеа преговорите без опозицијата. Не бевме ни информирани. Дури не доаѓаа во собрание кога беа поканети. Ни требаше година и пол, скоро 2, да лобираме за седница на собранието каде што ќе донесеме декларација одредени црвени линии, а и сами знаете дека бугарското собрание го направи тоа 2-3 години порано, со што даде одредени алатки на нивното министерство за надворешни работи. И многу е нефер и непринципиелно и спрема опозицијата, и спрема гласачите. Нечесно е да се бара од нас да излеземе и да дадеме поддршка токму во еден процес за кој што сите кажаа дека нема да биде последната оставка која што се бара од Македонија. Многу сме нечесни кон граѓаните. И сега, на таа нечесност, уште да ја додадеме можноста за уценување, купување или пазар со пратеници, мислам дека не ни треба. Ниту како тема не ни е потребна. Сметам дека она што го ние кажуваме дека вакава промена на уставот нема да дозволиме, треба да биде прифатено, конечно од оние кои што се одговорни ја водат власта, да бидеме сериозно сватени и да престанат со приказните за вршење на одреден притисок на пратеници, затоа што на вистина е понижувачко. Се надевам дека ме разбирате. Не, значи не, тоа сакам да кажам. Добро, ми го заобиколивте претходното прашање, кога ве прашав за Трајанов, за Беса, постои ли можност сега за приближување на таа релација со тие партии, па и со алтернатива, еве, зошто да не? Знаете, окрупнување. Ние кажавме, нема време за нови коалиции, нема време за такви пазарења, единствено е дојдено време за избори. И тоа е нашата теза, затоа што вие ако не сте успеале да ја реализирате програмата која што имате, не сте успеале да ја реализирате до сега, во последните 10 месеци, сите знаеме како функционираат коалициите. Сега тие практично ќе влезат во подготовки за новите избори. Повторно ќе имаме бран на партиски вработување. Знаеме како јавна тајна е како функционираат, па и бројките тоа го кажуваат. 30 до 40 илјади зголемен бројот на јавната администрација ви укажува начинот на кој што СДСМ и ДУИ се обидуваат да влијат врз нивното членство и да ја придобијат таа лојалност. Меѓутоа, повторно ќе се вратам на резултатите од локалните избори. Резултатите од локалните избори покажаа дека ова зголемување на јавната администрација и они инструменти коруптивни кои што и користат партиите на власт одат на штета на државата, меѓутоа за жал не влијаат доволно силно врз гласачкото тело или влијаат само маргинално. Ги искривуваат резултатите точно, меѓутоа маргинално. И од најновите податоци од истражувањата и од она што е случува на терен, не постојат никакви мерки кои што можат да бидат преземени од СДСМ и ДУИ, кои што ќе можат да го изменат резултатот на терен. Затоа, најдобро е сите честни, сите мали партии, без разлика за кои станува збор, кои што гледаат дека е крај на владата, најдобро е да се обединиме околу едно прашање, а тоа е да видиме кои измени во изборниот законник се потребни, да ги донесеме најдобрите една изборна единица, се уште сте? Да, се уште остануваме на тоа. Да видиме кои се најдобри решенија, затоа што тие прашања знаат да бидат популистички, меѓутоа треба да бидат разгледувани од луѓе кои што се стручни во таа област, затоа што изборниот законник треба да предвиди еден изборен систем кој што ќе ја преслика волјата на народот и ќе го преслика и нашиот менталитет. Затоа е важно да се договориме токму за секој чекор. Не е фер да имаме од една страна пратеници кои што ќе бидат бирани со 12.000 гласови, од друга страна да имате пратеник кој што тежи 5.500 или 6.000 гласови. Да седнеме, да ги искористиме сите честни партии токму за овој процес, да договориме за навреме да се распишат избори како што треба или ако има време да бидат тоа предвремени избори, ако не,
да одиме на редовни избори, меѓутоа кога ќе одиме на тие редовни избори, повторно да не ги слушаме истите приказни дека не било навреме покренато прашањето за изборниот законник, не било навреме покренато прашањето за не знам за некои други прашања кои што се спорни. Замислете ве, во државата имаше скандал 20.000 дупликат матични броеви. Значи тоа е закана и по самиот изборен процес, меѓутоа тоа е представува закана и од економски измами и од најразличен вид на други измами. И за сите тие скандали сме обелоденили ние како опозиција. Се сакате ли со левица? Чуден однос постои во рамките на македонската опозиција. Најверојатно кога имате зголемување на опозицијско расположение во државата, секој сака да се прикаже себе си како поголем опозиционер, а левица никогаш на нас не ни е таргет на ниту на објави, ниту на анализи, на ништо. Ние сме насочени кон владата на СДСМ и ТУ и често гледаме во собрани или во нивни објави дека ќе најдат начин да не квалификуваат на еден или на друг начин, напаѓајќи ги, би рекол еднакво и нас и СДСМ, и сето тоа би кажал дека и оди во корист може би само на власта. Ама каде пукна тиквата? Тој начин на однесување... Тоа е прашањето. Каде се разидовте? Не сме разидени, јас сметам дека тоа е нивна тактика од самиот почеток. Тие таму ги гледаат своите, би рекол, гласачи или поддржувачи, луѓе кои што се незадоволни од големите партии. Она што тоа значи дека не сте биле никогаш ни добри соработници, оти велите дека тоа била тактика од почеток. Тоа е нивна тактика од почеток. Како јас ја оценувам нивната работа, моје лично оценување, од 10 општествени теми, затоа што во собрание имате, ви стигнуваат закони, измена на закон за лекови, за образование, за здравство, за платен промет, за платежни услуги, најразлични закони. Ти избегнуваат 9 теми кои што се спорни, затоа што имате навистина тешки теми кои што се обработуваат во собрание. Например, поминал закон за платежни услуги со кој што се менува законот за платен промет. Да ги оставиме законите, затоа што народот бара пластично, знаете. Еве, тоа сакам да ви кажам. И сега, од 10 теми кои што се отвараат, тие скокаат 9 теми. Ја чекаат 10-та тема во која што има јасно расположение на народ, без разлика за кој закон станува збор, и тогаш ќе излезат и ќе кажат нивен став. Често бил поврзан и со лажни вести. За жал. Бил поврзан и со лажни вести. И од таму произлегува несогласувањето со левица, и од друга страна, како опозиција, нели, нормално, секојаш кога ќе зборуваме против штетните политики на власта, ќе излезе моменти кога ќе се согласуваме со колегите, а секако дека ќе се согласам и со двајцата колеги кога станува збор, кога ќе зборуваме, например, за некои пропусти кои што ги направила оваа власт. Меѓутоа, нема да се согласам во наредниот момент кога тие ќе го искористат тоа да удрат по нас во момент кога сакаат да добијат некој политички поен. Меѓутоа, сето тоа е легитимно на политичкиот, нели, во политичката арена. Сето тоа е легитимно, тие си имаат нивна публика, ние имаме наша публика. Се скарани ли сте? Не сте скарани? Не, апсолутно не сме скарани. Апсолутно не. Добро. Станови и патни трошоци на пратениците, тоа е така од неодамна доста популарно. Има така барем имаше надписи, така барем работеа моите колеги новинари со такви извештаи дека всушност тоа е јавна тајна која што се провејувала од многу одамна, дека дел од пратениците значи знаат да злоупотребуваат функцијата. Не би се согласил со вас, ама кога сме веќе. Затоа сме тука, сакам да прашам, дали имате некакви сознанија за такво нешто, како да зборуваме отворено. Постои ли тоа на
многу е важно да знаеме што се тоа патни трошкови, што се патни трошоци и кого го следуваат и да многу е тешко кога ќе сте пратени и ќе ве прашаат да зборувате за тоа, нели секогаш изгледате дека сте субјективен. За жал во Македонија секој си го брани својот джип, така да речем. Не си го брани својот джип, туку асоциација на пратеник е патни трошкови. Асоциација првата, ако речете, патни трошкови, прикажано е дека станува збор за средства кои што ги лапнале, ги земале, ги здиплиле, ги ставиле во джеп и така натаму. Станува збор за патни трошкови кои што се исплаќаат по поминат километар и сега факт е дека постојат пратеници кои што се надвор од Скопје, кои што не живеат во Скопје. Јас сум од Кочани и патувам секој ден. И навистина ми е хендикеп и не постои друго решение. Например, некои ќе ви кажат зошто не користите јавен превоз. Нема јавен превоз. Немате автобуси со таа густина кои што патуваат, стигнуваат и си одат. Да, ама имате ли колеги кои што користат станови и истовремено и патни трошкови? Друга ми е целта. За една година, во последната информација, вели вака, за една година собранието потрошило 360.000 евра за патни трошоци. Минатата година, за една година собранието потрошило 250.000 евра за патни значи трошоци. штедите. Не штедиме. Што значи дека за еден мандат собранието ќе потроши некаде од 1,3 до 1,4 милиони евра за патни трошоци. Само во еден ден му беа префрлени на јавното предпријатие за менаџирање на патишта 3,2 милиони евра. Се сеќавате кога беше мерката дека беа нашите соседи од Србија кога беа ослободени од плаќање од патарината. 3,2 милиони евра беа потрошени. Односно, со дебатата за патни трошоци бараме решение на нешто кое што нема да добие поефективно решение од она кое што е сега. Нема службени возила, пратениците ги одржуваат сами менуваат гуми, сами менуваат опрема, сами ги регистрираат. Ќе ве потсетам дека владата користи оперативен лизинг во кој што за возилата кои што ги користат, нивниот набавувач им ги менува пневматиците, ги одржува, ги сервисира, плюс имаат шофери. Односно, со јавната дебата за патните трошоци, можеме да влеземе, да смениме нешто кое што кога ќе го промениме, ќе не чини 2 до 3 до 4 пати повеќе отколку што сме го сменили. Или сите пратеници да бидат од Скопје. Друго решение нема. Сакате да кажете дека владата е попривилегирана од собраниските избраници? Апсолутно. Замислете, тие имаат, например, истражете, имаат оперативен лизинг, 4 години се плаќа вредноста на возилото, мислам дека возат Шкода Суперб, во моментот се плаќа вредноста на возилото, после 4-та година се враќа на носителот на јавната набавка, се плаќа полниот износ на возилото, а во меѓувреме, давателот на услугата, станува збор за оперативен лизинг, е задолжен за менување на летни, зимски пневматици, одржување, сервис, обезбедување на заменско возило доколку дојде до квар и така натаму. Владата само се ги плаќа само горивото кое што се троши и патарините кои плаќа. Сето ова пратеникот си го плаќа сам. Денеска имате седница. Ако ви се расепе возилото некаде кај Велес, вие ќе си викнете сами шлеп служба, вие сами ќе најдете превоз и сами ќе дојдете на работа. Поентата ми е дека парите кои што се исплаќаат за патни трошоци завршуваат на бензинските, во сервисите и за амортизација на возилото. И неблагодарно е кога ќе кажат лапнале, земале. Или, например, вестите, пратениците земаат плата од 115.000 денари, што е неточно. Колку е? 1000 евра. Беше замрзната со некоја уредба од, 2017, не ме фаќајте за збор, замрзнати се платите на 1000 евра, 62.000. Нормално дека се замрзнати економска, енергетска, секаква криза. криза. Не, апсолутно, да не ме разберете погрешно. Така, не може некој да крпи со 10.000 денари, а да не ме разберете погрешно. Јас зборувам за вестите дека земале плата 115.000 во тие истите извештаи, затоа што го гледаат. Сега, да не ме разберат погрешно новинарите, тие го гледаат законот на вистина така стои 3,5 по просечна плата, кога ќе помножите, таа е сумата, меѓутоа
платите се замрзнати и се тие. И нема надомест. Уште една, сакам да разрешам уште една дилема, имаше еднаш, не знам, една емисија во која велеа надоместоци од комисии. Нема надоместоци од комисии, нема надоместоци од презвремени, платата е таа единствена, дали ќе одите на една комисија, ќе одите на 10 или на 100, исто ви се фаќа. Благодарам. Благодарам што се озвавте на поканата и на одвоеното време. Миле Левков, пратеник, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН, беше наш гостин во ова интервју. Вам, почитувани, ви благодарам на вниманието. Поздрав и секој добро.